Штипското комунално претпријатие Исар досега има преземено околу 60 проценти од водоводите во селата. Директорот на јавното претпријатие Исар Ангел Бојаџиев на денешната 52-ра седница на Советот на општина Штип побара како јавното претпријатие да го преземе одржувањето на водоводот во село Кривидол. Моментално работиме на водоводот во Врсаково. Таму купивме 2700 метра црево, каде што ќе влечеме вода со нова каптажа. Заедно работиме со селаните овде во селото, тие сами си го ископаа ровот, ние го обезбедивме цревото, ќе приклучиме водомери, ќе ја хлорираме оваа вода, ќе поставиме хлорна станица и овде. А еве сега се надевам дека советот ќе усвои и за набавка на црево во село Кривидол и ние со тоа 1000 метра црево мислам дека треба по проектот кој што ние го направивме и ова село ќе го приклучиме на, ќе биде контролирано од нас и ќе биде обезбедувана вода од нас и хлорирана. Со поставувањето на водомерите во руралните средини се утврдува и дали некое домаќинство троши вода во големи количини. Бојаџиев забележа дека жителите кои сами ги одржуваат селските водоводи се во многу лоша состојба. Со наши интервенции, некаде повеќе, некаде помалку, ги доведуваме во состојба да можат да бидат функционални. Поставуваме хлораторни апарати кои што ја хлорираат самата вода, а со самото тоа граѓаните добиваат здрава вода за пиење и избегнуваат разни болести кои што имаа порано, пред тоа не беше хлорирана водата, водата беше во многу лоша состојба. Бојаџиев денеска најави дека наскоро се очекува населбите Балканска и Македонка и селото Чардаклија да бидат приклучени на Штипската филтер станица, со што граѓаните ќе добијат питка вода за пиење.